Јавно извинување од Јанкуловска бараат муслиманите во Република Македонија. Ставот го соопшти Исламската верска заедница. Јавното прогласување за дел од приведените дека се радикални исламисти без докажување во судска постапка, за ИВЗ е дејствување надвор од законот. Од кога, прашаа, поседување на Куранот и верска литература е кривично дело, а влечењето на жените муслиманки од вооружени полицајци е сериозен удар врз чесноста на жената муслиманка, рече портпаролот на ИВЗ. Муслиманите на Република Македонија заради тоа бараат јавно да им се извини министерката за внатрешни работи. Хитно. Со предизвикување меѓуверска и меѓунационална омраза од самите носители на власта, со цел да се приближат кон европските интеграции, е мощне ризичен и погрешен пат. Условите за НАТО и ЕУ се сосема децидни и јасни, посебно во делот на граѓански и верски слобода и права. Само вистинските злосторници, рече Дикена, треба да бидат казнети и секоја случка да не се користи за навреда на исламот од било кој, посебно од оние кои треба да го спроведуваат уставот и законите. ИВЗ изрази сочувство до семејствата на починатите и посочи дека Куранот проповеда дека оној кој ќе убие еден човек без причина, го убил целото човештво. Портпаролот ги избегна новинарските прашања. А ИВЗ е една од повиканите, имамите и оџите, на нов протест против политичките апсења. Повикот е за впеток, повторно преку социјалните мрежи.